Продолжуваат активностите во Општинското основно училиште „Блаже Коневски“ во рамки на проектот за меѓуетничка интеграција во образованието. Во просториите на училиштето денеска учениците се дружеа заедно со нивните врсници од партнер училиштата од Горно Оризари и Бузалково. Целта, вели наставничкиот кадар, е да се подигне важноста и свесноста за меѓуетничката интеграција во образованието, преку создавање на квалитетен систем на образование и интегрирање на сите етникуми во тој систем. Единствена цел ни е да промовираме толеранција, да промовираме заедништво и да ги почитуваме разликите кои што постојат, но тие разлики кои што не обединуваат. Денешните активности во рамки на проектот беа прилагодени на возраста на децата. Учествуваа ученици од второ до девето одделение. Акцентот беше ставен на традиционалните игри кои денеска се подзаборавени. Ги потсетуваме на некои застарени игри од времето кое што ние сме ги играле и сега поентата на тие игри е да се учат на различни јазици да се искажуваат. Учениците на овој начин се зближуваат меѓу себе, успеваат да ги срушат јазичните бариери, заедно со наставниците придонесуваат за надминување на разликите.